Почитувани граѓани, почитувани новинари. Проектот на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за поврзување на локални патишта во општините со вкупна вредност од 70 милиони евра, опфаќа реализација на проекти во локалната патна мрежа во општините и градот Скопје во вкупна должина од 450 километри локални улици. Преку овој проект, со поддршка на Светска банка, досега се инвестирани 23 милиони евра за изградба и реконструкција на 93 локални улици во 44 општини и градот Скопје. Инвестициите во патната инфраструктура го подобруваат квалитетот на животот на сите граѓани, а особено сега, во време на најголемата светска криза, кога има лимитирачки фактори во градежништвото, ние го зголемуваме капацитетот на општините и донесуваме повеќе финансиски средства во економијата. Меѓутоа, овој проект беше блокиран поради лицемерието и неодговорноста на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ во Собранието цела година го блокираа законот за заем од Светска банка за поврзување на локалните патишта. Но, по локалните избори и по превземањето на голем број општини од ВМРО-ДПМНЕ, истите пратеници притискаа тој да се донесе што побрзо. На ВМРО-ДПМНЕ и на шпицниот градоначалник Христијан Мицкоски им се важни само личните, а не интересите на граѓаните. Тоа јавно го покажаа со нивните меѓусебни кавги во град Скопје за тендери, провизии и бизнис влијанија. Граѓаните знаат кој работи за нивните интереси, а кој блокира и опструира сѐ што е добро за државата и за граѓаните. Ви благодарам.